Добро вечер. Февруари 2014 година дефинитивно ќе остане запаметен како најпролетниот месец во историјата на зимата во Битола и Македонија. Нема снег, нема ниту скршеници на големите коски во здравствените установи. Но на скршениците не им е потребен мраз и зима. Се случуваат секогаш и секаде во секоја прилика. Едно од најтешките повреди кога се работи за скршеници секако е скршеницата на колкот, односно колковите. За тоа ќе зборуваме во вечерашното издание на емисијата Медикус. Гостин говорник е доктор Сашо Младеновски, ортопед да хирург од болницата Филип II. Колкот е голем сверен зглоб на карлицата и бутната коска, всушност тркалезната глава од бутната коска се вклопува во зглобната шуплина на карлицата, која што едноставно, нели, се нарекува чашка. Врската која што е создадена овде овозможува голема покретливост на зглобот, а лигаментите пак кои ја држат бутната коска во чашката ги овозможуваат движењата на овој голем зглоб. Тука на овој дел има и големи мускули кои се спојуваат, нели, од горниот дел, односно од телото и од горниот дел на бутната коска, на долниот екстремитет, мускули кои го овозможуваат движењето на целото тело, дури и седењето. Една од одликите на современиот човек е токму дека централен зглоб на нашето тело, мислам, не е најбитен, меѓутоа централен зглоб кој директно е виновен, нели, за нашето исправено одење, преот од четвороношко одење на двоножно одење, точно рбетниот столб и карлицата со бедрената коска која го прави зглобот на колкот, нели, сакроилијачниот зглоб, зглобот меѓу рбетниот столб и карлицата. Така да, заради тоа во самата биомеханика, биостатика на човековото тело, тоа има централно место каде што се прераспределуваат сите сили, како што се гравитацијската сила, мускулните сили, стрижните сили, значи силите на влечење. И тој колку е мушно оптоварен од самиот свој зачеток, нели, кроз развојот на човекот во сите фази на животот, од младост, адолесценција, нели, зрели години и старост, така да тој е постојано оптеретен, човекот постојано се движи, значи кога спие, кога мирува, пак сепак колку се пижи, прави ротаторни движења, тој е најподвижен зглоб во нашето тело и заради тоа и најподложен кон разни повреди или состојби болести кои може да го зафатат. Филип II е комплетен регионален диагностички и медицински центар. Болницата располага со 12 диагностички оделенија, вклучувајќи кардиоваскуларна и ортопедска диагностика, урологија, гастроентерологија, невропсихијатрија, рентген диагностика, биохемиска лабораторија, трансфузиологија, микробиологија, центар за третман на хронична болка, психологија и физикална терапија. Болницата со тимска работа и врвна стручност продолжува и понатаму, со конкретни чекори во зацврстување на своето место како лидер во грижата за здравјето на пациентите. Во начинот на современото, нели, живење на човекот, пред се е подложен на повреди кои можат да бидат од висок интензитет, енергетски интензитет или од низок енергетски интензитет, да делуваат на самиот колк, значи може да биде проспад, може да биде удар на другиот дел, на некој друг дел во коленото, во стопалото, пат од високо, пат на страна, најчесто повреди во сообраќајна несреќа кај млади, повозрастни луѓе, така да зглобот на колкот постојано страда. Значи, тоа се акутни повреди на самиот колк, кои тотално не способуваат неговата функција и го нарушуваат здравјето на пациентот, неговата подвижност и витално го загрозуваат, нели, бидејќи ќе кажеме подоцна и какви се компликации носи самата скршеница на колкот. Друго, постојат и така наречени патолошки скршеници на колкот, кои се здобиваат од многу мала сила, со едно просто вртење на ногата, ќе кажат подседнував, станував, ја свртев ногата кон лево, кон десно, кон надвор, кон внатре,
и едноставно после тоа луѓето не можат додат. Тоа претежно се работи за популација која боледува од остеопороза, која е најчеста причина за такви фрактури, кои може да се добијат по лесен пат, седејќи во када, паѓајќи во када, лизнувајќи се на плочки, што кај здрав човек, нели, кога би паднал една обична мудринка, мала набиеница, и не би имало проблем. Многу се битни тие, така наречени патолошки скршеници, кои не ги сврстуваме во групата, нели, предизвикани од некои секундарни депозити, као што се малигни болести, метастази, чистата остеопороза. Во светски рамки статистиката е дека преку 20 милиарди долари годишно Америчката влада троши за третман на остеопороза, од кои 8 милиарди лечи само за фрактури на колку од предизвикани од остеопороза. Значи, тоа е една пандемија, една епидемија денеска, заради зголемувањето на животниот век на луѓето и заради една голема неактивност на луѓето и начин на прехрана на луѓето. Но за тоа нема да дебатираме, бидејќи тоа е работа на ендокринолози и нутриционисти. Ние како ортопеди во тој ланец се вклучуваме, кога треба, нели, тој пациент повторно да чекори, да го оперираме, да го излекуваме и да се врати во животот, да се ги врши своите нормални секојдневни, катодневни животни активности. Се, мислам, едноставно тоа е дел од Вселената, од самиот биолошки процес. Се што се создава, нели, има свој еден еквилибриум во кој колку треба да се внесува, толку да се изнесува. Меѓутоа, дали прекумерна тежина, дали прекумерно напрегање, дали големи инактивитет, дали остеопороза, тоа се многу, стотици причини кои влијаат на тоа, дали се повреди, дали се болести, кои влијаат да дојде до нарушување на самата зглобна структура, на зглобниот простор или највеќе на раскавицата, која највеќе е погодена. Коската не толку колку раскавицата, бидејќи коската реагира многу поинако. Таа на поголемо обтоварување реагира со создавање на коска, на малено обтоварување реагира со нејзина разградба и се јавува остеопороза. А краскавицата е еднаш настаната дегенерација, еднаш настаната повреда на кокот натрешна или изумирање на раскавичното ткиво, доведува до де-факто дефинитивен губиток на самата раскавица и на тој начин се предизвикуваат другата група на заболувања на зглобовите, кои исто така во медицината се многу значени, придонесуваат за преку 60% од појава на сите посети на општ лекар, па потоа кај специјалисти. Тоа се дегенеративните заболувања на зглобовите, пред се на големите зглобови. Прво е ребетниот стол, па колковите, па колената, после тоа идат и другите зглобови. Кои што се помали зглобовите, помалку се афицирани, што се поголеми ја носат тежината, значи се повеќе афицирани. Секоја скршеница е приказна сама за себе и секоја е различна. Во литературата, искуството, емпиријата на човештвото, тоа ги поделила во зависност од школата во разлика класификациони групи. Ги има со дислокација, без дислокација, со минимална дислокација, едноделна, дводелна, троделна, четврделна, повеќе делна. Се зависи од тоа на кој начин е настанат. Дали е предизвикано од претерано голема сила, тоа се високоенергетски, обично тие страшни повреди со многу делови, со многу фрагменти, па дали е отворена, дали е затворена, комуницира со отворена средина или не. Па имате војни повреди тука, огнострелни повреди. Мислам, сите тие може да дојат до скршеница на колку. До едноставни скршеници, дводелни скршеници со мала дислокација, со импакција, значи со втиснување на фрагменти, како што се овие патолошките скршеници. Како и да е тежината, значи пред се зависи од начинот на повредувањето и од моменталната здравствена состојба на пациентот и придружните коморбидитети и возраста на пациентот. Што се помлади пациентите, тоа се шансите за побрзо заздравување и за дефинитивно позитивен исход без некои големи последици поголеми. Што е постар пациентот, што има поголеми коморбидитети, значи придружни болести, шекерна болест, кардиолошки, пулмонални, гастроентерохепатолошки, хематолошки оболувања, ендокринолошки оболувања, тоа шансите за побрзо опоравување и комплетно опоравување се помали.
Секоја скршеница на колкот или колковите мора да има третман на хитен случај, вели доктор Младеновски. И најважни се првите 6 часа. Секоја интервенција, која што ќе се случува подоцна, подразбира дека последиците се понепредвидливи, а местото е непристапно, па не се работи за едноставна операција. Како и да се работи? Зашто и да се работи, приоритете, а враќање кон првобитната состојба, т.е. оздравување на пациентот, што го викаат латините реституција ад интегрум, дали тоа ќе се биде постигнато со биолошка операција, каде што целта е зараснување на скршената коска, или промптно веднаш ќе се реши да биде заменет тој зглоб со вештачки зглоб со имплант, а тоа е веќе зависи од сите овие фактори што ги кажавме, вид, начин на повреда, возраст, што очекуваме од операцијата и потенцијалот на самиот пациент. Значи, овие скршеници ги рачунаме како итни скршеници и најдобро време за третирање се првите 6 часа после операција, каде што зборуваме за биолошки третман. Процентот на зараснување е преку 90%. Значи, од она што ќе го направи ортопедскиот хирург, до финалниот резултат, каде што би имале потполно движење, значи range of motion, потполно движење на зглобот во сите насоки, примерно зараснување на коската, тоа се решава во првите 6 часа после повредувањето. И затоа, ние го викаме, тоа е една од најитните операции во ортопедската хирургија, нели? Ако не се разбоди, нели, за некоја голема политравма, па каде што има и други повреди. Тие работи, прво се работат витално загрозувачките системи и органи, па потоа се иде на колкот. Меѓутоа, кога е само колкот посреди, тогаш оптимално време за операција е првите 6 часа од операција. Секој час повеќе, значи одолжување 24 часа, 48 часа, тоа е оно што неретко се прави. Во болниците, значи, тие првите убави 6 часа сите ги пропуштаат, дали било касно на вечер, па имало работа друга, не навлагаме во тие работи. Секој час понатака го намалува степенот, значи го намалува степенот на успешност на самата интервенција. Вие можете како добар хирург да го направите тоа брилијантно и после 7 дена, и после 24 часа и 48 часа. Меѓутоа, самата биологија на крвотокот околу колкот не трпи прекин повеќе од 6 до 8 часа. Така во тој оптимален период се добиваат и најдобрите резултати. Тоа е статистика која е наназад години, десетлетија работена, така да и моите лични резултати, верувам и на сите колеги што го работат, тоа е дека најдобра санација на тие фрактури се постигнува во тие први 6 до 8 часа после повредувањето. Доктор Сашо Младеновски во емисијата Медикус зборува за скршеници на колкови, зошто колковите се важни за рамнотежата, зошто се колковите важни во животот и здравствената состојба на човекот, за опасностите кои демнат и може да доведат до нивно оштетување, односно до нивно скршување, по физички пат оштетување, за задолжителноста на хирушкиот третман и животот по операција. Следете не. Сите прегледи кои досега се извршуваа во Скопје, одсега се вршат и во поликлиника Филип II во Битола. И тоа, специјалистички интернистички прегледи, специјалистички кардиолошки прегледи, специјалистички прегледи на абдомен и урогенитални органи, ехо преглед на дојка и тироидна жлезда, коронарен стрес тест, 24-часовен холтер мониторинг, спирометрија, рана детекција на пациенти со висок ризик од кардиоваскуларни и други хронични болести. Работно време од 8:30 до 16 часот и 30 минути. За закажување, јавете се на телефон. Навремена диагноза, навремено решение. Поликлиника Филип II, Битола. Од 3 декември 2012 година во Македонија постои упатство за практикување на медицина заснована на докази при падови кај повозрастните лица. Имено, остеопорозата од една страна и намалениот тонус на мускулатурата од друга води
или пак едноставно староста води до забавени реакции кај возрастната популација, а тогаш искршеницата на колкови е почеста кај возрастните. Според податоците на Македонското министерство за здравство, 10% од паѓањата на возрастните, старите лица, завршуваат со фрактура, односно скршеница на колк. Значи, не мора да има снег и мраз за да паднете. Може да има лизгава површина, слабо осветлување, неравна површина, може да има различни архитектонски преки, може да има скалила, но може да има и лоши обувки или несоодветни физички помагала. Сето тоа може да доведе до пад. Според протоколот, односно упатството, ако се случи паѓање, а возраста е над 65 години, медицинскиот тим кој работи на вашето заздравување ќе поставува прашање за околностите актуелни при паѓањето. Време од денот, кои лекови ги прима пациентот, дали некој му помагал, дури и колку и што се јадело. Истовремено ќе се прават на слушањето, на говорот, на невролошкиот статус и операција исто така. Секој пат постојат хирушка индикација за операција и абсолютна индикација или витална индикација за операција. Зглобот на колкот, од моје искуство, значи препорака е дека скршеницата на колкот треба хирушки да се третира. Многу е мал, значи можда 1% од тие скршеници заради други причини неможност на интервенција се третира конзервативно со, да кажеме, тегнење на ногата, имобилизација, избегнување на газење и тие работи, меѓутоа тоа е еден многу мал процент, тоа може да биде 1 на 10.000 колка така. Во секој друг случај, значи кај што постои индикација за оперативно лекување, истата скршеница треба да биде веднаш промптно хирушки згрижена и стретирана. Изборот, кој тип на интервенција ќе биде, дали ќе биде биолошка интервенција во која целиме кон сочувување на коскено-зглобните структури, или изборот дали ќе биде имплант, замена на самиот зглоб со делумна протеза или целосна протеза, исто така зависи од возраста, придружните коморбидитети и состојбата на самиот организам. Секој од тие пациенти е прво неподвижен, второ, не може да сгазне, не може да стои на ногата, има јаки болки, има и деформитет на ногата. Значи, ногата или се скратува, или се врти кон надвор, кон натри, нема контрола никаква на движење, има болки, значи, луѓето се, луѓето одават вистина впечаток на тешко повредени и тешко болни пациенти. Така да примарно е да се секоја скршеница, значи секој пат има крвен подлив се гледа тој, секој пат има симптоми на деформитет на ногата и најбитно се нарушување на функцијата на ногата. Така да императивот на самата интервенција е восстановување на тој ред на нештата, на биолошкиот ред на нештата, да човекот може да ја движи ногата, да можете вие како друго лице пасивно да му ја движите ногата, да се обезболи и да може во текот на самата рехабилитација постепено да почне да гази на ногата. Некои импланти дозволуваат веднаш обтоварување, некои дозволуваат 20%, некои 50%, некои 100%. Се зависи од самата скршеница и од видот на имплантот, тоа е средството со кое ќе се реши самата скршеница. Кога се работи за операција на кол, без разлика заради која причина вие интервенирате директно, отворате, се работи за сложена операција или една од рутинските, кои, не знам, како слепо црево, да речеме, како што имаме некаква перцепција? Добре. Денешната медицина, значи ортопедската хирургија, еве, можеме да кажеме дека веќе е постанато рутинско решавањето на скршениците на колко, али тоа зборуваме, нели, за добра болница, добра анестезиолошка подготовка, добра уиграна хирушка екипа, значи со мноштво операции за себе. Така да може да кажеме дека и верзираноста на самиот хирург кон методата која работи. Значи има хирурзи и хирурзи, има методи и методи, на некого му се фамилиарни многу методи, на некого 2-3 методи, меѓутоа најдобра е онаа метода која хирургот најдобро знае да ја работи. Так. И да има средства за работа за таа метода.
Мислам, пред се. Но дали не е сложено? Сепак... Да, нема несложено. Нема несложено, значи, со сета должна респект... Со сета должна респект кон самата анатомија на човекот, значи, сите оние тренинзи што хирурзите ги имаат во текот на животот, треба да доведат до еден стадион кога анатомијата е фамилиарна, кога е позната, кога треба да очекувате и замки заради поинаква анатомија, нели? Да имате подготвено неколку плана во текот на операцијата пред да почнете да оперирате. Ако не може вака, дали може вака, или ако не може и така, дали може и онак. Значи, не се тоа импровизација, треба да имате добар тим, добри асистенти, добар околен персонал, салска инструментарка, болничари и пред се да имате средства за работа. Ако ги немате средствата, тоа ќе бидете импровизер. Вие со импровизација некој пат се прават работите добри, меѓутоа дали ќе бидат добри, ќе покаже крајниот исход. А во една сериозна болница, како што е мојата болница, значи има се за третман на таков тип на скршеници, така да и тука се влага и покрај фамилиарноста со самата проблематика, со хирушкиот пристап, и тука се влага секој пат со 2 до 3 плана. Нели плюс, имате примарен план како тоа најбрзо и најефикасно да го решите, меѓутоа има и други планови што ако дојде нешто непредвидено. Филип II е комплетен регионален диагностички и медицински центар. Болницата располага со 12 диагностички оделенија, вклучувајќи кардиоваскуларна и ортопедска диагностика, урологија, гастроентерологија, невропсихијатрија, рентген диагностика, биохемиска лабораторија, трансфузиологија, микробиологија, центар за третман на хронична болка, психологија и физикална терапија. Болницата со тимска работа и врвна стручност продолжува и понатаму, со конкретни чекори во зацврстување на своето место како лидер во грижата за здравјето на пациентите. Сите прегледи кои досега се извршуваа во Скопје, одсега се вршат и во поликлиника Филип II во Битола. И тоа: специјалистички интернистички прегледи, специјалистички кардиолошки прегледи, специјалистички прегледи на абдомен и урогенитални органи, ехо преглед на дојка и тироидна жлезда, коронарен стрес тест, 24-часовен холтер мониторинг, спирометрија, рана детекција на пациенти со висок ризик од кардиоваскуларни и други хронични болести. Работно време од 8:30 до 16:30. За закажување, јавете се на телефон. Навремена диагноза, навремено решение. Поликлиника Филип II, Битола. Ова е емисијата Медикус на телевизија Орбис, емисија која што се реализира благодарение на определбата на здравствениот персонал во болницата и поликлиниките Филип II за едукација на населението за здравјето, односно за болестите. Така да и ние како хирурзи ретко се одлучуваме примерно да ставиме вештачки колк при вакви скршеници. Обично тоа ние ги викаме така наречени брзи операции, кај луѓе кои се витално загрозени, кои имаат многу лоша кардиопулмонална циркулација, нели? Состојба на малена еджекциона фракција, лоша работа на срцето, кардиомиопатија, шекерни болести. Целта на таа интервенција е за 20-30 минути вие да добиете пациент кој има колку и ќе биде обезболен, веднаш ќе се крене на ноза и ќе се рехабилитира. Бидејќи оштата состојба на организмот не му дозволува као на некој што ги нема тие проблеми, полека да оптоварува, да се работува во текот на рехабилитацијата, и тогаш постојат така наречени протези, травматски протези, кај пациенти кои се над 70 годишна возраст, поготова кај такви придружни коморбидитети, и тогаш идеме примерно на имплант. Меѓутоа, кај сите други случаеви, каде што постои добра, значи добра резерва на организмот, кои се луѓето, значи помлади од 50 години, мислам, вицио марти се да се стави колку, освен ако состојбата, тоа е некој 2-3% кај што можете да го ставите, секој пат се оди на анатомска, на биолошка реконструкција на самиот зглоб. Па макар и да после 20 години треба ендопротеза да се стави заради тешки оштетувања на раскавицата, секој пат се оди со
анатомска репозиција, крвава анатомска репозиција и остеосинтеза на самиот кокол. Може ли да има вредени последици, ова што го кажувате, после првите 6 часа? Кои се последиците ако ни се... Најбитно од се степенот, поготово кај вратот на бутната коска, главните садови за исхрана на главата на бутната коска се наоѓаат во капсулата. И сите тие скршеници кои одат со дислокација доаѓа и до прекин на капсулата, некој пат не прекин на капсулата, него до појава на крвоизлив во самата капсула која доаѓа до која индиректно оттекнува зглобната капсула и го прекинува крвотокот во дотичната регија на коската, така да одумира самата коска. Да вие и после тоа споите коската, таа коска веќе го нема тој капацитет, не може да се реваскуларизира и таа одумира, нема да зарасне. Доаѓа до лажен зглоб, псевдоартроза, незараснување. Никој пат нема да зарасне. Секој пат, значи, секој хирург предоперативно треба согласно со тоа што го поседува, како личен квалитет и согласно со тоа што го има болницата, треба да го избере најдоброто за секој случај. Како што кажавме, постојат разни класификации. Во зависност од видот, степенот на скршеницата се избира и самиот имплант кој ќе се вгради на самиот колк, така да предоперативно секој пат се избира оно што е најдобро за пациентот. Кои се можностите? Да, и кои се можностите на самата установа? Не, мислав, кои се видови протези може да се искористат? Имплантите имаат своја еволуција, имаат своја приказна, значи како да дозволат најголемо обтоварување, најголема стабилност, за да може човекот што побрзо да застане на нози и да оди. Така да од едни обични плочки, клинови кои биле пред 30-20 години, кои биле нормално ден денеска да ги имате, да ги ставите, пак ја завршат работата, денеска имате квалитетни титаниумски импланти, така да секој пат се оди нешто што е минимал инвазивно, што не предизвикува алергија, што не предизвикува металоза, кој има максимална стабилност и може да ги издржи најголемите обтоварувања. Тоа се така наречени проксимални гама клинови, потоа се ДХС плочки и штрафови кои исто така се многу значени во третирањето на фрактурите на колкот, до субтотални биполарни ендопротези и тотални титаниумски ендопротези. Да. Филип II е комплетен регионален диагностички и медицински центар. Болницата располага со 12 диагностички оделенија, вклучувајќи кардиоваскуларна и ортопедска диагностика, урологија, гастроентерологија, невропсихијатрија, рентген диагностика, биохемиска лабораторија, трансфузиологија, микробиологија, центар за третман на хронична болка, психологија и физикална терапија. Болницата со тимска работа и врвна стручност продолжува и понатаму, со конкретни чекори во зацврстување на своето место како лидер во грижата за здравјето на пациентите. Денешниот став е што порана мобилизација на пациентот, тоа побрзо оздравување. Да кажеме само во нашата болница, третманот почнува веднаш постоперативно. Веднаш треба пациентот да биде поставен, се разбира со на антитромбоцка профилакса, што е против, не дай Боже, компликации од нискомолекуларен или орален хепарин, антикоагуланс, пардон, треба веднаш да почне со пасивни движења. Во нашата болница имаме машина за било каков тип на операции на екстремитети, која се вика Kinematic Passive Motion или CMP. Ние му задаваме на компјутерот координанти и колку степени да истегнува, свива екстремитетот, раката, ногата, така да пациентот веднаш во кревет почиња да ја мрда ногата. Веднаш се знае во првите 24 часа после операцијата мора да биде седнат, мора да биде станат. Веќе вториот ден, кога дреновите се извадени, се започнува со дозирано обтоварување во зависност од имплантот кој е вграден, типот на скршеница, дали ќе биде 20, 50, 100%, тоа го одредуваме ние во соработка со физијатрите, и почнува да оди. Шестата недела веќе очекуваме примарно, видливи калуси за раснување на самата скршеница,
и околу шестата недела веќе почињаме да ги пуштиме да одат и бештаки самостојно, а до шестата да се движат, да ги, значи, по дома нормално да седат, да јадат, да ручаат, да газат во зависност од оптоварувањето ние кој ќе го дозволиме. Така да ние сакаме најбрзо што може да се вратат и го правиме тоа најбрзо. Така да мене ми е репер шестата до осмата недела за вршење на секојдневните активности. Никој пат лекарите, колегите да не се предаваат и да викаат дека не може да се опира колку. Да, се оперира секој пат. Во Филип II, во нашата установа, препознатлива е како бренд, во која и сите оние пациенти кои била, значи, конзилиарно заклучена, не може, поради овие и овие коморбидитети, пациентот да мирува во креветот, да прима хепарин нискомолекуларен или орален, и тоа е тоа да чекаме да зарасне. Не. Постојат установи, постојат методи, постојат одлични полуинтензивни, интензивни неги, постојат одлични импланти и се може да се реши. Значи, во нашата болница нема неоперабилен пациент. Ви благодарам многу. Истеве. Тука завршува ова издание. Последете не и следниот понеделник од 20 часот. Пријатна вечер.